Парични казни од 200 до 500 евра ќе следуваат за лицата кои користат петарди, додека оние што неовластено продаваат може да добијат и казна затвор до 10 години. Ова го предвидува законската регулатива за сите оние кои користат или пак неовластено продаваат пиротехнички средства со одредени експлозиви. Полицијата ќе прави контрола на повеќе јавни места и по основ на пријави со цел да го намали користењето на петарди. Новиот законот кој што предвидуваат, односно трите закони кои ги предвидуваат тие санкции. Имено, во членот 31 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир стои: кој неовластено пука со огнено оружје, употребува пиротехнички средства или сличен експлозив, или запаллив материјал, или на сличен начин го нарушува мирот и безбедноста на граѓаните, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 500 евра. Законот за заштита на експлозивни материи во членот 69, став 1, точка 4, предвидува: оној кој набавува експлозивни материи заради употреба без одобрение, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 400 евра. Овде, за момент би сакала посебно да апелирам и до родителите, кои најчесто, условно кажано, за радост на децата ќе набават пет или 10 или помал број на пиротехнички средства, небитно, дека и таа набавка е казнива, односно согласно Законот за заштита од експлозивни материи. И кривичниот закон, он кој што предвидува кривично дело, каде што во членот 396 став 1 стои: тој што неовластено употребува, држи, продава, набавува или врши размена со огнено оружје, муниција или експлозивни материи, ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Ставот 2 од истиот закон: ако предметот од делото од ставот 1 е поголема количина на огнено оружје, муниција или експлозивни материи, кои на граѓаните им се забранети, ќе се казни со затвор од најмалку 5 години, и во ставот 3 е предвидено дека предметите од ставовите 1 и 2, како и средствата за нивна изработка, пренесување и растурање ќе се одземат. Исто така, за таа цел се и посетите во училиштата, предавањата и сите превентивни мерки кои ги превзема СВР Струмица, со цел да не подлегнат граѓаните на таквата забава, штетна за сите граѓани и домашни миленици. Најчестите повреди од изминатите години се изгореници, повреда на рака, прсти, нога, оштетување на слухот, како и трајни последици настанати само поради една таква грешка.